Исклучително мирна новогодишна ноќ во Кичево. Во весела атмосфера, во сите поголеми ресторани и кафулиња, во Кичево и околината беше дочекана новата 2016 година. Точно на полноќ, кичевчани си ја честитаа новата година, посакувајќи многу здравје, љубов и бериќет во истата. Огномети го осветлија студеното небо над Кичево, означувајќи уште еден нов почеток, уште една нова година, од која ќе се очекува во секое поле на животот да има напредок и успех. Она што е од исклучително значење е тоа што во текот на новогодишната ноќ не се пријавени никакви нарушувања на јавниот ред и мир, додека од дежурната служба на итната медицинска помош при Општата болница во Кичево не известија дека за време на ноќта помош заради полесни телесни повреди побарале три лица, додека алкохолизирани лица за детоксикација воопшто немало во текот на целата ноќ. Единствени повици биле оние на хронично и малигно болни пациенти. И од територијалната противпожарна единица од Кичево информираа дека во текот на новогодишната ноќ немало никаква интервенција. Од гинеколошко-акушерското одделение добивме информација дека денеска до 13 часот сѐ уште нема новородено дете во првиот ден од 2016 година, така да Кичево е во очекување на веста за тоа кое дете ќе се запише во матичната книга на родени како првородено во 2016 година. Во текот на 2015 година, заклучно со 31 декември, во Кичево се родија вкупно 332 деца, што е за 40 деца помалку во однос на 2014 година.